Според извештајот на Европската агенција за животна средина, во Македонија се диша најотровен воздух во Европа, тоа веќе сите го знаеме. Од загадениот воздух најмногу страдаат, за жал, децата, и по тој повод екоактивисти, движење за чист воздух, меѓутоа и детската амбасада Меѓаши реагираа во последниве неколку денови со соопштение дека како последица на аерозагадувањето секое второ дете страда од респираторни болести. Луѓето страдаат од низа респираторни и кардиоваскуларни болести, состојби асоцирани со предвремено раѓање или генетски мутации на плодот. Загадениот воздух е еден од најголемите фактори за смртност кај децата и тоа мора веднаш да се спречи. Ова е дел од соопштението на детската амбасада Меѓаши и на екоактивистите движење за чист воздух. Моето прашање до Министерството за животна средина е дали моментално постои и се спроведува барем една конкретна мерка со која ќе се откријат и спречат најголемите загадувачи на воздухот и дали и кога планирате, барем во градот Скопје, да се направат испетувања и за загадувањето на амбиентниот воздух од индустријските капацитети, а не само на загадувањето од загревањето на домакинствата и сообраќајот. Не барам алиби, воздухот е загаден, но сите податоци, особено што играте со чувствата на болните, се податоци за период од 2014 до 2016 година. Замолувам да не играте со лажни податоци, дезинформации до јавноста, бидејќи темата е на вистина чувствителна. И да ве замолам да се приклучите, како што го направивме тоа вчера во заедничко договарање на заклучоците, да се приклучите во поддршка на имплементација на заклучоците што се надевам ова собрание ќе ги донесе, бидејќи тоа ќе доведе до решение. Особено ме радува фактот што се добивме поддршка да го забраниме јагленот за грејење во домакинствата. Тоа ќе значи многу почист воздух и тоа ќе значи пред се повеќе здравје за оние семејства, децата на оние семејства кои што за жал предпоставам од социјални причини, граѓаните го користат дома за загревање. Овај поддршка замолувам за планот за чист воздух, кој што за прв пат е стратешки приоритет и програма на владата. За прв пат има одредена буџетска алокација од 2 милиони евра, се разбира на која што се приклучуваат и средствата во животната средина и средствата кои што доаѓаат како од донаторската заедница, но сакам да истакнам и средствата кои што се спремни да помогнат од страна на деловната заедница. Покрај тоа, пред две седници на владата, на иницијатива на премиерот на владата, сите државни институции, сите јавни институции, таму каде што може да се даде задача, таму каде што не се препорача, да направат по една акција во делот на намалување на аерозагадувањето.